Репрезентативецот во Бурење Бобан Данов се подготвува за своето деби во ММА Водите. Кон крајот на октомври, Данов го очекува скаутски меч во Стара Загора во Бугарија, каде конкуренцијата ќе биде голема. Па поради тоа, Данов секојдневно се подготвува се со цел на Македонија, особено на Штип, да му донесе успех и да остави добар впечаток и можност да го повикаат за официјалните борби. Најпрво да дебитира во Хрватска, па потоа за мечеви и во САД.